Вредноста и бројот на продадени полиси за осигурување на имот расте 5 години во континуитет. Минатата година, во услови на пандемија, зголемено е осигурувањето на имот кај домајкинствата, компаниите, земјоделците и кај државниот сектор, сопштуваат од Агенцијата за осигурување. Граѓаните лани во осигурителни полиси вложиле вкупно 507,4 милиони денари, 8,25 милиони евра, а приватните компании и државните институции платиле 1,35 милиарди денари или 22,1 милион евра. Најголемо учество во вкупната вредност имаат осигурувањата на градби и нивната содржина 13,3 милиони евра. На второ место се земјоделските осигурувања од 7,84 милиони евра. Деновиве ресорното министерство почна кампања и за земјоделско осигурување на посевите. Приоритетот на министерството е насочен кон зголемување на земјоделските површини, на приносот и квалитетот на земјоделските производи. Тоа значи и поголеми приходи во сите семејства кои се занимаваат со земјоделско производство. Нашата политика е насочена кон создавање на производи со повисока додадена вредност кои ќе бидат извозно ориентирани. Климатските промени се наметнуваат како сериозна закана за земјоделското производство. Со години земјоделците се сочуваат со влијанието на природните непогоди. Комисијата за штети при владата секоја година во просек исплаќа по 3,5 милиони евра по основ на штети од временски непогоди, рече министерот Ходжа, кој додаде дека поради тоа време е да се воспостави организиран систем на земјоделско осигурување.